може би е по-забавно да се види што ние мислиме какова понатаму ќе одеќе. Бидејќи се разбира дека Македонија денеска е недемократска држава. Вие говорите за ентузијазам, дури и во теоријата е важно прашањето дали може да се гради демократија без оптимизам, што е инако еден светски проблем, не е само македонски, во Македонија оптимизам веќе не постои. И прашањето е сега како ова ќе оди понатаму. И ако смеам да им отворам пат на моите колеги со кои се, сигурен сум дека и нема да се согласиме во некои работи и ќе се согласиме така, а сигурно и публиката. Јас веќе известно време говорам дека оваа власт нема да падне демократски. Ја тоа не го кажувам, ја го кажувам тоа беневолентно, значи ја не го кажувам со некаква, како да кажам, енергија да се тоа некој руши и така натаму. Јас просто ви кажувам дека во теорија ваква власт, какво што успостави Груевски, од 2011 година наваму, повеќе речи си невозможно, ќе бидам многу изненаден и мислам дека ќе се проучува примерот и во теорија, ако падне на избори. Значи, тоа е власт која што има апсолутен монопол врз најголемиот ресурс финансиски во државата, тоа е буџетот, без никаква отчетност и транспарентност. Тоа е власт која располага со негде као околу 180.000 администрација која што ја злоупотребува на секој начин за своите цели, било какви дури и растегливи критериуми за тоа како власта треба да се однесува кон администрацијата. И ова е власт во која што контролира 95% од медиумскиот простор. Кога тие 3-4 компоненти ги имате, и која што се разбира, тепа, пратеници и така натаму, ова друго не го ни кажувам. Значи, кога тие 3-4 фактори ги имате, вие практично доаѓате до заклучок дека таква власт е невозможна да падне демократски. Добро, сега некој ќе каже, ај, крешно, револуција ли ќе има? Видите, во историјата, наназад, отприлике 150 години, и во теоријата постојат неколку начини на кои што се разрешувале вакви ситуации. И нема да кажам ништо ново, за повеќето од вас, бидејќи нема новини во таа работа. Вакви власти паѓаат или како резултат на собствено распаѓање, што може да биде след на околности најразлични, или како резултат на насилна интервенција во држави кои што имале значајни воени структури, се правеле државни воени удари, држави кои што имале големи соседи се случувало да се прават надворешни интервенции. Значи, ве молам, немојте да мислите дека ја било што од ова го посакувам. Ја само ви кажувам како паѓа такиде. Или се случувале внатрешни пучеви. Значи, во власта доаѓа до пресметка. И тоа се власти во кои што веќе се до таа мера мафијазирани и криминализирани да еден генг, една мафија превзима од другата мафија. Има и еден друг начин, а тоа е, бидејќи ова се работи за популизмот, во историјата и во теоријата на популизмот лидерот е многу важен, можеме да разговараме за тоа на долго и широко каков е овој лидер нашиов, тоа е, не е типичен, он е атипичен, теориски бидејќи он нема никаква харизма, заради тоа развива еден друг подпорен апарат кој што треба да надополни недостатокот од харизма. Но да речеме, да ве подсетам, да речеме, Хуан Перон умре од срчев удар, држејќи говор со засукани ракави. Чавес умре од рак. Има една серија кои што биле убивани во атентати и така натаму. Значи, во други држави, нестанокот на лидерот значил, вие гледате, после Чавес едва и победи неговиот наследник. Со 1-2% на прилично, веројатно, доволно контролирани избори во Венецуела. Значи, после Хуго Чавес, кој што победуваше со 30% разлика, неговиот наследник после смртта негова на изборите, 2 месеци по смртта колку беа, едва и победи со неколку посто разлика. Така што сакам да ви кажам, постојат различни начини како оваа приказка ќе заврши, но за жал, повторувам, за жал, заради злонамерниците кои што ова што го говорам, ќе ми го стават во уста дека ја повикувам на едно на друго, за жал, ниерен од тие начини не е демократски. Оно што јас се плашам во Македонија ќе биде, бидите во Македонија, значи, ова ќе биде по пат на некаква, се надевам, само политичка криза. Таа политичка криза
неизбежно ќе се преточи во меѓуетничка криза. Тоа е последниот резорт, тоа е последниот маневрски простор кој што ги има оваа власт, која што го има е пробано, тренирано, ладни проби прават, генерални проби на секој месец и така натаму. И кога ќе дојде денот кога они ќе разберат дека ова повеќе не може вака да оди, а ќе ви кажам зошто не може вака повеќе да оди, мислам дека ќе посегнат под тој вид на компликација. Јас не мислам дека Македонија, видите, паѓањето и обстојувањето на власти во ваков тип на држави е секогаш прашање, може би најважно, на ресурси. Така што јас не мислам дека во Македонија има ресурси за некакви големи кризи, војни, да не ме сватите погрешно. Но постојат низа ситуации во историјата, дори поблиската, кога со низок интензитет на кризи, кои што трајале долго време, паѓале власти. Овој тип на режим кој што го воспостави господинот Груевски има една фалинка, има милион фалинки, но една е клучна. Ова бара пари. Ваков тип на режими може да обслуживаат подолго време, само доколку имаат екстра економски извори, ресурси. Тоа може да биде Путин со нафтата и гасот. Може да биде Ердоган, кој што има една специфична геостратегиска позиција и економски раст меѓу 7 и 19 последните 10 години. Може да биде Венецуела, каде што Хуго Чавес имаше 22 милиарди долари на негова приватна, како да кажам, со приватно право да ги доделува каде сака во обштеството. Па даваше за селаните, даваше за и така натаму. Овие тоа го знаат нашите. Затоа се обидува да најдат нафта во овче поле. Видите, последните испитувања за резервите на нафта се правени 80-ти години во Југославија. И точно се знае која е резервата на нафта во Овче поле. И таа резерва на нафта која постои во еден дел во Овче поле, а не сум стручњак, тоа кажува стручњаците, има смисла само да се вади ако ми се чини цената на нафтата е над 170 долари. И тоа со едно одржливо ниво од неколку години. Значи тоа пропадна, тој план нафта не најдува. Се обидува да го најдат на Миленко приказките златото на Хитлер. Нели, дека германците кои се публикувале, тука го глава. Копа, таму еве го човекот го затворија еден таму, лежи затвор се, зашто не дал патни налози за обезбедување и така натаму, не го најдува. Катарскиот принц се смени у меѓувреме, дојде син му, Господ знае што ќе биде таму. Ова мислам дека со субрата Рој веќе е стварно и на тие таму што стојат у пречекот, им е јасно колку е саатот. Значи, они се во една потрага по екстериториално решение, екстерно финансиско решение, бидејќи овој режим чини многу пари. Ќе завршам со една-две реченици, само околу диагнозата. Просто ве повикувам на размисла за ова што го говорам, каде ова оди. 2006 година, кога ВМРО дојде на власт во Македонија, јас тој податок сум го кажал повеќе пати, државната администрација броеше негде ка околу 96.000 вработени. И според анализите на МВФ и на Светска банка се препорачуваше во наредните 10 години да се смали за 10.000, бидејќи за димензија на држава како Македонија, администрација меѓу 80 и 90.000 се смета за доволна. Денеска самиот министр признава дека сме негде ка околу тој таму, како се кажува за администрација, дека сме негде околу 150.000, а ви кажувам дека сме 200.000 со државна администрација. Се, тоа е просто прашање дали во канта од 1 литр може да сместите 2 литри. Мислам, јапанците работат на тоа да смислат, уште не нашле решение. Можда Груевски пред нив ќе најде решение. Тоа е просто плюс и минус. Сега тоа се решава со секој веќе, секоја недела по заемници на пари. Они се сега негде ка околу 130 милиони месечно. И се видите, тоа има датум. Те ние не сме биле задолжени, те дефицитот бил не бил 5%, бил 3%, те видите ги соседите, те се тоа уреду, но тоа има датум. Беа во Лондон, не им дадоа пари последниот пат. Неколку државни аукции им пропадна, бидејќи прашањето на расположливи средства има ограничени можности. Ја не мислам дека се они до крај дојдени со средствата. Имаат они уште резерви во кои што ќе може да маневрираат. Проблемот е што ништо не се случува во економијата за да друга перспектива се отвори. Напротив, само се влошува и напротив, само се повеќе пари требаат. И сега, кој ќе дојде тој датум,
има економисти, јас не можам да говорам. Кога ќе биде тој датум, се разбере заради ова што јас го говорам, дајте тој сада сама Бранко, така натаму. А втората важна работа, и со тоа завршувам, е да знаете како популизмот, да не одиме сега во детали, теории и така натаму, секојаш прашањето на нарацијата е многу важно. Значи, нарацијата приказната мора да биде конзистентна. Она не мора да биде точна. Она не мора фактички да биде докажана. Она мора да биде заокружена. Само како заокружена нарација, она функционира во манипулацијата на народот. Нивната приказка почнува веќе да пушта вода од сите страни. И сега затоа се повеќе се вложува во пропаганда, за да се одржи нарацијата.